на оние кои што имаат само идеја, ќе им помогнеме да финализираат својата идеја во производ, не во бизнис, туку во конкретен производ кој што понатаму може да прерасне во бизнис, но оние кои што веќе имаат идеја, ќе им помогнеме таа идеја, значи да формулираат во производ и тој производ да видиме дали може да стане бизнес или услуга, не мора да е производ. Оние што веќе имаат бизнис, ќе им помогнеме да го уште еднашка да го погледнат својот бизнис со други очи и да видат како побрзо може да го развиваат својот бизнис, се со цел да растат, а кога компаниите растат, вработуваат и нови луѓе. Значи тоа е тоа што ќе го добијат во делот на знаење, искуство, ќе добијат контакти со други успешни предприемачи и менеджери кои што може да им бидат еден вид на пример, кои што може да ги охрабрат, да ги подсетат или да се подсетат на своите денови кога тие го почнувале бизнисот како било, дали го почнале од дома или од гаража или со 100 евра во џеп, пошто сите успешни предприемачки приказни се во Македонија такви, ќе добијат менторство или поддршка од нив, понатаму може да присуствуваат на неколку работни дена, да поминат со одредени професионалци, доколку нивниот бизнис или идеја или производ е поврзан со, да речеме, продавачи или со вработени во маркетинг или во човечки ресурси, да поминат одредено време кај вработените професионалците, да речеме во Филип Морис или кај некој од нашите бизнеси, да стекнат и такво практично знаење. И делот на финансиската поддршка, значи грантови од 2000 долари, кои што ќе ги добијат 5 компании, и за студентите исто така 5 студенти по 500 евра за почнување бизнес или за финансирање на својата едукација. Да. Значи, СИД Македонија е Центар за развој на предприемачи и менеджери. Ние сме дел од меѓународна мрежа на вакви центри. Во моментот имаме активности во вакви центри во 12 земји, имаме активности во уште 2 земји, значи вкупно 14, а нашата организација има канцеларии во 20 земји во светот. А тоа што ние го правиме, им помагаме на предприемачите да го развиваат својот бизнис, и тоа го правиме преку тоа што им ги подобруваме нивното знаење, бидејќи без знаење не можете да го развивате бизнисот, затоа и партнерството со економскиот факултет тука. Знаењето е многу клучна алка доколку сакаме да го развиваме бизнисот, но не само тоа, преку нашата мрежа им помагаме да отворат нови пазари, дали во регионот или во светот. И исто така, преку нашите инвестициски фондови или средства што ги имаме, и грантови во овој случај, им помагаме финансиски да го поддржат, да го развиваат, да го почнат или да го развиваат својот бизнес. Инаку СИД е почнат во 2007 и во моментот е најголемата организација која што го поддржува, значи невладина и непрофитна организација која што го поддржува предприемништвото во Македонија. Ние имаме активности за среќа во сите региони, во 8 региони во Македонија. Веќе имаме и програма со USAID која што спроведуваме во зречи сите поголеми градови во Македонија, така да ова ќе биде едно дополнување и поддршка на она што веќе го правиме во другите градови. Многу значи за младите луѓе, пред се за развивањето на предприемачкиот дух и пред се за спроведување и реализирање на одредени позитивни идеи со кои што ќе се отворат и нови работни места, односно ќе се изврши на некој начин самовработување. Ова е во контекст на програмата на локалната самоуправа и владата на Република Македонија, а целта единствена на сите, намалување на невработеноста и подобрување на едукацијата и менеджерските способности на младите луѓе. Simply put, Pelagonia is very important. Прво, значи, да, ние веруваме дека регионот во кој што работиме, кој што е од особена важност, треба да добие нашата поддршка. Во овој регион е многу битен и за Филип Морис и за Тутунски комбинат Прилеп, бидејќи нели ние сме заедно работиме во заедничко вложување, а од друга страна овде има огромна локална заедница што одгледува Тутун, па и од тој аспект ова е многу битно за нашата компанија и токму затоа решивме да инвестираме во еднината на регионот. И исто така убедени сме дека преку развојот на предприемачкиот дух на младите луѓе во регионот ќе се доведе до економски раст, до развој и добросостојба во целиот регион. Колку се земе предвид која е целната група на самиот проект, тоа се младите луѓе што неодамна завршиле високо образование или пак оние што се уште студираат, претежно беше сосема нормално да се одбере економскиот факултет како еден од нашите партнери во спроведувањето. Тие се многу битен партнер, особено кога се работи за логистичката поддршка на проектот, бидејќи со нивната помош
нели како прво ги најдовме, успеавме да најдеме оние студенти што ќе биат заинтересирани за проектот, а потоа исто така факултетот обезбедува и просторија, обезбедува и подршка на самите кандидати во тоа како треба да аплицираат за самиот проект. И сметаме дека е многу битен партнер за нас и веруваме дека нашата идна соработка исто така ќе биде на одлично ниво.